Есенската сејба заврши, ама периодот без врнежи ќе ги изеде приносите. Земјоделците велат дека чекајки дожд ги пропуштиле сите оптимални рокови, а сејбата што ги чинеше и поскапо поради зголемените количини на семенски материјал, ја завршиле на брзина и без да ги почитуваат сите агротехнички мерки. Тоа според нив ќе ги намали приносите од 60 до 70% кај јасенските култури, јачменот и пченицата. Сега се молат, она што ќе никне да не го изеде мразот, а лошиот почеток може делумно да го спасат пролетните дождови. Тоа е последна надежнија. Ако имаме добри количини на пролетни врнежи, во некој случај може да се поправи неколку ситуација. Да биде добро не може во некој случај, меѓутоа е да се изврши жетвата. А колку ви ќе приноси, тоа никој не може да го предпостави. Сега никој, нити не знам да видиш како стручно да бидеш, не може да каже, затоа што ние во самата седба ги минувашме сите оптимални рокови. Препорака на земјоделците е напролет да се сеат и садат култури што бараат помалку вода. Но велат дека тешко може да се предвиди кон кои култури треба да се ориентираат производителите, бидејќи поради климатските промени не може да се одреди каква ќе биде годината. Се што сме до сега знаели, и тоа што е било некој континуитет на знаење и од науката и од искуството наше, сега веќе треба да има промени. Ама какви ќе бидат тие промени, многу е тешко да се предвиди. Според статистиката на Сдруженијата, есенски култури се сеат на околу 120 000 хектари. Од нив, најголемиот дел, или околу 85 000 хектари, отпаѓаат на пченицата.